Ако изгуби господјата Гордана Силјановска-Давкова, дали ќе си понесете одговорност и конечно ќе си дадете оставка? Тоа беше прашањето, како што давам честен одговор. Ако сакате да одговорите, ќе одговорам друго прашање. Не, не, со задоволство ќе одговорам, ми представува и ми импонира вака загриженоста на примерот за случувањата во ВМРО-ДПМНЕ. Не, не, апсолутно. Ќе ви дадам одговор. Апсолутно не. Христијан Мицковски ќе ве победи на следните предвремени парламентарни избори. Ако останете овој пат на збор, дека после поразот на Стево Пендаровски, зашто вие сте свесен, ќе распишете, како што рековте пред некој ден, а сега гледам ја менувате таа изјава. А Христијан Мицковски ќе порази на тие. Одговор да кажам дека не можевме да најдеме цитат, затоа беше прашањето така. Ако побарате предвремени избори, при евентуален пораз на Стево Пендаровски, вашиот одговор, тогаш ќе ги распишам предвремените. Сам да ги распишам, може ќе некете. Гам бегате, спомнувате па се криете. Затоа треба да побарате. Прашањето е едноставно, господин Мицковски. Дали вие ќе се понесете одговорност? Ако изгубите. Еве чесно ви кажам, јас знам и верувам до небото дека Стево Пендаровски ќе биде идниот председател на Република Северна Македонија. Зошто? Заради тоа што само така се оди заедно и само така се оди напред. Сето друго, човек кој што не признава уставот на државата, кој што верува ја ќе омени договорот, а нема да омени договор, не кажува ништо, нема шанси да победи. Граѓаните знаат се. Не дават на мрачна облачна иднина на државата. Одговори Мицковски. Граѓаните стојат за јасна иднина, здружени заедно напред. Готово. Господине Заев, гледам дека ова што го говорите не само што не верувате во тоа. Директно го кажувам, кажете еден одговор директно. Да дадам одговор. Не само што не верувате во ова што го зборите, туку навистина не можам да се изначудам како со каква леснотија ги менувате ставите. Па пред три дена излеговте и рековте доколку изгуби Стево Пендаровски, ќе распишам предвремени парламентарни. На барање на опозиција. Сега вие ми викате одека ќе седнеме. Добро, го расчистиме тоа прашање. Еве, ќе ви распишам изборите. Инаку, еве да немате. Мицковски, ќе распишам изборите. Почесно, еве, директно. Одлично. Кажете директно. А да немате дилема. Ние поднесовме иницијатива во рамките на парламентот за распуштање на парламентот, вие не ја поддржавте. Ние поднесовме иницијатива. Добро. Зошто не ја поддржавте? Мицковски. Ама зошто не ја поддржавте? Имавме сега заедно со председателските предвремени парламентарни. Докажувате дека се борите за вашата партија. Не, не важна, вие докажувате дека се борите за пусти пари. Не, вие докажувате. Готово. За пусти пари. Господине Михаловски, мораме на работа. Значи, еве да не повредам дека лага, току еве да кажам дека не е вистина. Барав министерката за правда директно на паузата. Нема мањмани ни во правда, ни во парламентот доставено. Аманте, отиќи испадне, ќе си одиме од тука, дека јас не знам, не сум проверил, стварно доаѓам од ручек со амбасадорите. Не е вистина. Што зборувате? Да не затоа не е вистина и другото што зборувате. Се разбира дека на рака не се доставуваат кај министерката, се оставуваат во архива и во Европската комисија и во останатите меѓународни институции, но и во архивата на Министерството за правда. Ниту во архива на правда, ниту во архива на собранието има доставено материјали. Очигледно дека некој од нас е погрешно брифиран, најмногу мателно каже. Треба да ја проверите информацијата. Директно вртев со собрание. Исто и ја директно вртев. Сега имаме повторна пауза, имате добра прилика повторно да проверите. Објавиме точно со терминот кога се готово, ви благодарам за